Ивица Оброман, во овие моменти зад нас во арената Борис Трајковски го одржува единствениот тренинг пред патувањето за Цирих во Швајцарија, каде што в среда ќе одигра многу значаен натпревар во квалификациите за Европското првенство. Се е тоа вистина дека недостасуваат тие играчи, неизвесен и Кира Лазаров, кој утре во Цирих директно ќе биде прегледан од нашиот лекарски тим. А до нас го имаме во овој момент можеби најповиканиот човек да одговори на овие прашања, доктор Никола Панчевски, кој е воедно и директор на репрезентативниот состав. Докторе, добро дојдовте во вестите на Канал 5. Немаме многу причини за оптимизам, еве некој нереален, затоа што имаме многу нејасноти пред патувањето во Швајцарија. Добар ден за сите ваши гледачи. Се најдовме во една ситуација која што не ја посакувавме. Меѓутоа, тоа е специфично за крај на сезоната. Статистички, нели, и јуни и декември се месеци оптеретени со голем број на повреди на играчи. Ние овој пат, покрај тој прашалник кој што ги имаме во однос на играњето на Кирил Лазаров, таа незгодна повреда на мускулот на подколеницата, се соочивме и со ситни повреди на други играчи кои што беа на списокот на 28 и кои што не се отповикаа на повикот на селекторот, и оваа необичајна ситуација со Мојсовски, каде што заради потребите на клубот едноставно не може да одговори и покрај неговата огромна желба не може да одговори на репрезентативниот повик. Така да тоа е што е. Во моментов додека трае тренингот, 16 играчи се на тренинг. Денеска Талевски е дополнително овој повикан заради оние слабости кои што ги имаме во бековската позиција, и клучното прашање, затварањето на списокот ќе биде дури после тренингот. Така да, Ивица Оброман навистина му е тешко во овој момент. Меѓутоа, оптимизмот е присутен кај сите. Значи, независно што сме во ваква ситуација, тие сме што сме, пред нас се два исклучително важни надпревари. Пред нас се надпревари кои што директно решаваат за пласман на Европското првенство. Независно, повторувам, од оваквата ситуација, ние во моментов, значи, тоа е тактички тренинг, подготовки за надпреварот со Швајцарија, и се надевам после тоа дека тоа успешно ќе го поминеме, а за Чешка ќе размислуваме после тоа. Еве, не ве прашувам во надпреварувачка смисла, затоа што тоа се прашање за Ивица Оброман, не за вас. Ве прашувам нешто друго. Значи, во среда има постои варијанта, реално ако оди се, надпреварот Франција-Чешка, во Чешка и овој во Цирих, ако ние победиме, а чесите изгубат од французите, кои се веќе пласирани во нашата група, тогаш во последниот надпревар во Скопје ќе решаваме во директен дуел со чесите. И чесите имаат проблеми. Еве, денеска дојде некаква информација дека и Филип Јиха е повреден. И швајцарците исто ги мачи истиот овој проблем со крајот на сезоната. Значи, сепак шансите постојат. Апсолутно. Значи, ова е специфика на ракометниот спорт и специфика за крај на сезоната. Значи, тоа беше исклучително напорна сезона, во која што беше и светско првенство. И заради тоа мислам дека резултат на тоа долготрајно оптоварување на играчите се овие повреди. Швајцарија исто така има проблеми, Чешка, премо на што можеме да го прочитаме, многу посериозни него нашите. Воопшто календарот е направен така да им одговара само на оние репрезентации кои што имаат голем ростар, голем број на играчи, а тоа се малку селекции во свет. Сите други кои што, вклучувајќи и нашата репрезентација тука, која што постојано, нели, тоа е веќе еден хроничен проблем, проблемот на ростарот, ние секоја повреда ни прави како сериозни ова изместување внатре во самата екипа. Меѓутоа, се надам дека овие што се тука и дека после утрешните прегледи на Кира Лазаров, ние секако дека он има наоди кои што се од Барселона, сепак шпанската спортска медицина и воопшто Барселона како еден од најорганизираните клубови, досега имаат преземено се во диагностички постапки, се преземени. Меѓутоа, ситуацијата се менува ден на ден, така да реално ние ќе видиме со кои играчи ќе настапиме во Швајцарија. Меѓутоа, како и да е, клучен надпревар за нас, очекуваме да видиме надпреварот со Чешка во еден директен дуел. Теоретски постојат можности, нели, да во нашата група и три репрезентации отидат на Европско првенство како најдобра третопласирана. Меѓутоа, ние не калкулираме со тоа. Сега ни е цел победа над Швајцарија и се надевам пред наша публика и победа над Чешка, па директно да обезбедиме пласман за Полска. Доктор, ви благодарам за учеството во вестите на Канал 5 и за овие информации од прва рака. Посакувам успех на репрезентацијата во двата надпревари. Благодарам. Ете, Лидија, тоа се фактите.
па се надевам дека и со еден ваков состав, со оптимизам, репрезентацијата ќе дојде до две победи посакувани и планирани против Швајцарија на гости и со Чешка во